Кой е най-здравият начин на изхрана? Веднъж ще отговорам. Медитеранската изхрана. На що се дължи това? Що вели науката? Кои са доказите? Защо сме толкова убедени в това? Ще отговорам на сите прашания в следните няколко минути. Во денешното видео ќе зборуваме за медитеранската исхрана. Најнапред ќе одговориме, што е медитеранската исхрана? Кои се нејзините принципи? И конечно, кои се придобивките за здравјето од медитеранската исхрана? Почнуваме. Постојат многу диети. Не една, не две, еден мал милион. Медитеранската исхрана доминира над сите нив. Зошто го велиме тоа? Имаме право. Врз основа на науката, под А, и под Б, врз основа на вековната традиција на примената на медитеранската исхрана, за да го кажеме ова. Научните студии се најмногу на број. Просто не постои друг начин на исхрана кој што е повеќе истражуван од што медитеранската исхрана. И постои јасна конзистентност. Научна студија зад научна студија зад научна студија укажуваат дека медитеранската исхрана е добра за здравјето. Второто важно е дека имаме долга животна традиција, односно, дека не само науката, туку и искуството ни потврдува дека медитеранската исхрана е добра. Како врвен доказ, го приложуваме следниот факт. Во следните неколку години се очекува шпанците да го заземат местото број 1 и да бидат нација која што живее најдолго, а местото да го одземе токму од јапонците. Медитеранската исхрана има неколку научно докажани придобивки по однос на нашето здравје. Прво, подолг животен век. Второ, поздраво срце. Контрола на телесната тежина. Големо ниво на антиоксиданти. Антиинфламаторни својства, што ја прави корисна кај сите воспалителни болести. Заштитува од диабет тип 2 и медитеранската исхрана е богата со растителни влакна, што е особено погодно за здравјето на дебелото црево. Што велат принципите на медитеранскиот начин на исхрана? Прво, претежно овошје, зеленчук, интегрални житарки, ореви, семиња, маслиново масло и многу мешунки, граф, грашок, леќа, боранија и сите сродни. Животинските протеини ги сведуваме најчесто на риба и таа отприлика се зема два пати во неделата. Месото, јајцата и млечните производи се ограничуваат. Билки и зачини наместо сол, секојдневна физичка активност, ако може да биде работа во градина, распролетува, тоа би било најдобро. Оброците се семеен настан или социјален настан, кој што треба да го споделиме со најблиските, со пријателите. Цели житарки, необработени, бадемите или оревите како ужинка. И, конечно, избегнување на заситените масти како путер и животински масла, а што повеќе употреба на маслиново масло. Сега, конечно, доаѓаме до, така да речам, медицинскиот дел. Зошто медитеранската исхрана е здрава и каде се наоѓа примена во однос на подобрување на состојбата на нашето тело? Прво, медитеранската исхрана е богата со растителна храна, значи таа е претежно растителна храна. Ја сочинуваат претежно зеленчук, овошје, жита, семиња, како што кажавме, и сите тие ензими помагаат при подобро варење на храната и при одржување на еден севкупен, добар животен стил. Второ, медитеранската исхрана содржи претежно незаситени масти. Да се подсетиме, незаситените масти се тие кои што ги нарекуваме здрави масти. И тоа се тие кои што го намалуваат нивото на така наречениот лош холестерол, LDL во телото, а помагаат добриот холестерол да оди нагоре. Трето, ги минимализира животинските протеини и млечните производи.
Значи, што помалку користиме храна која што е од потекло од животни, вклучувајќи ги и млечните производи. Не се елиминирани, но се ограничени. Следно, медитеранската исхрана ги потенцира локалните, сезонските производи. Таа е богата со антиоксиданси и многу важно минимално се обработува. Една од главните проблеми или недостатоци на современиот начин на исхрана е тоа што тој многу подразбира обработување. Кај медитеранската исхрана, преработката на храната е сведена на минимум. Конечно, во себе има малку шекери, освен природните шекери кои што се состојат во овошјето. И најбитно, медитеранската исхрана е многу богата со растителни влакна. Растителните влакна сега веќе откриваме не се само важни за добра дигестија, не се само важни за редовно празнење на цревата, туку се испоставува дека сите бактерии во нашите црева, така наречениот микробиом, кој што се повеќе зазема централно место во нашето здравје, зависи токму од редовниот внес на доволно растителни влакна, а медитеранската исхрана тука се покажува како особено силна. Ако веќе науката не убеди дека медитеранскиот начин на исхрана е најздравиот, останува само едно прашање. Како да почнеме? Да почнеме со самомотивација. Да се охрабриме себе си дека можеме. Тоа е најважно од се. Да разговараме самите со себе, охрабрувајки се дека можеме да го смениме начинот на исхрана. Прифатете го ова како еден проект, како да ја промените таа дневна рутина. Земете дневник, пишувајте што ве интересира, проучувајте малку повеќе околу медитеранската исхрана. Сето тоа ќе ви помогне многу лесно да се адаптирате на тој начин на исхрана. И не заборавајте, овој начин на исхрана е близок до нас, одговара на нашето поднебје и за нас е природа.